1500 канти за смет бесплатно ќе добијат жителите од 25 населени места во општината Карбинци. Вредноста на кантите е 1,4 милиони денари општински пари. Ние во моментот даваме комунална услуга со собирање, транспортирање и депонирање на комунален смет во 12 населени места. Значи, останатиот дел од населените места ја немаат оваа услуга. Сега, со добивањето на овие садове за собирање на комунален смет, значи, ќе бидат опфатени и овие населени места. Кантите се набавени преку општинскиот буџет и ќе бидат дадени без надоместок на секое домаќинство. Овој чекор на општината многу ќе ја олесни работата на јавното претпријатие Плачковица, но и ќе го подигне нивото на хигиена и зачувување на животната средина. Ова за јавното претпријатие Плачковица е многу значи, зашто се решава еден голем проблем во нашата општина околу домаќинствата кои што се приклучени, кои го собираме и депонираме отпадот, така да секоја фамилија ќе добие по една канта, така да ќе се реши проблемот и за нив и за нас, ќе биде полесно и поедноставно за собирање и депонирање на отпадот во општина Карбинци. Досега, сметот во општината граѓаните го собираа на различен начин, но претежно во најлон кеси, што беше проблем за сите. До сега сме збирале у вреќи, у тенџериња, у тоа многу се праја отпад, а со новите канти ќе биде поудобно. Понапред се снаоѓаме кој како умееме и се снајдеме со ѓубрето да го фрлиме. Меѓутоа, сега во овај случај ќе биде многу напредно, многу поубаво за нас граѓаните. Многу ќе ни значи, не само на мене, и уопште за цела општина, бидејќи ѓубрето го фрламе, пред тоа смето го фрламе во канти, во буриња стари, кои рачки немат, не можат да подигнат луѓето. Сега со кантите многу ќе придонесат. Освен низинските, канти за ѓубре ќе добијат и семејствата од подплачковичките села. А во меѓувреме, Карбинци го решава проблемот трајно снабдување со вода.